Ајде, добре дојде, чекај да не седнеш на Микелото. Чекај со лекарствава. Со лекарствата? Да. Што Секој зеде? со доручеко, јас со лекарствата. Ибупрофен зеде? Ибруфен и серапептаза, се што ми препиша матичната. Зашто море дете? Затоа што ме сакати битолски тротоар. Те сакате битолски тротоар? Да. Шок, ајде да видиме како. Нели шокиран си? Да. Не баш, ама. Добре дојде. Значи преако, добре ве најдов. Здраво. После 2 години договарање успеа да дојдеш во Битола и на крај тротоар да те убие. Човек, среќа, не паднав на широк сокак. Иначе ке ти се смееше цела Битола. Да бе па да бидам овде токов да таун 2 недели после. Така. А демек не ме фаќа? Абе се, те фаќа тебе, ти имаш така широко појасен глас. Да знаеш дека само не можам многу да се смеам, пошто со 3 ранци како во индиска серија паѓав. Ракат се вртеш околу завеси. Значи преако. Под завеси. Што е ова? А во ти е ладно Микело со банана, исклучиво со банана, оти знај зошто. Тоа дека прилепчане сум, Точно, така? да не види од моја уста, кажемо. Само си каже. Иначе ладно Микело ми е омилено пијачево Микел. А твоето со што е? Со банана исто морам да те дружам сега. Ова, значи битолчани, Колегијално. бака да се солидаризираат со прилепчани, тоа е да се чуди човек. Ама да ти кажем, јас со прилепчани баш со онака супер Да. однос имаме. Ако сум бака како цеца со очилава, Со... дека ставени Јас си очила реков за сонце. како цеца челава ми рече. А не, цеца челава не. Види, не знаеме. Што се случи? Кога цеца челава? Не можам да се смеам, многу ќе пукнам. Добро, цеца била машка, она фризурата истрижена, ама челава си реков да нема некој... Не, тоа на времето. На времето да... Си Леле. реков да немаш некој аркан да ти стрижи. Што вие, сполајци? Што вие со дупкиве по тротоарите? Ами и по улици сегде Битола дупка се вика поново. Значи, паѓањето беше лудница. Се сопнав, а вака од другата страна, сега тоа е, ќе ги кажам, нема врска, декан еден на факултет Кајвас, Добро. јавен обвинител, викам супер да има увид на местото, Точно, гледаш. дека со повреда, со Добри се. сведоци имаш, добри Така е. сведоци. Ја мафтам и како во индиска серија, знаеш кога паѓаат и кога се фаќа за завеса, се Точно, лизга, да, се фаќа за гелендер, се Абе, лизга. добро, тебе ти одат такви шоу моменти во Многу животот. драматично. Дури и паѓањето ми беше шоу. И мафтав, додека паѓав, мафтав и си правев муабет. Што правите, добри сте? Точно. Денес, иначе вака публиката те препознава најмногу од ТВ екраните, ама денес си во Аурум со повод да бидиш диџеј. Тоа кога ми се јавија и од Аурум да се договориме, им велам, не, јас пуштам музика. Диџеј е сериозна професија. Точно. Јас сум пуштач на музика, забавлjač. Шоумен. Аниматор, што би се Аниматор. рекло. Така е. Забавувач, шоумен. Забавувач, ајде на македонски. Забавувач види. може да значи нешто за полека да го правиш процесот, да забавиш. Значи бавно пушташ музика. Бавно, Или бавни бавно. песни, која е? Не, сентиши не. Сентиш и Не, тоа не е веќе во мода. Не, јас од зафрканција на времето почнав да пуштам музика. Виде дека нема пари во новин телевизијата. Види, во тоа никогаш не ни имаше пари. Затоа сум во пензија веќе 3 години од дневно новинарство и од тотално, телевизија. Затоа што не ни имаше никогаш доволно пари. Мислам, супер е човек за да си направи име и кариера и се, ама на крајот доаѓаш до еден стадиум каде што Ти треба пари во животот. ти требаат пари ако сакаш нешто повеќе од дневно живење. Точно. Значи во музика има сакаш да кажеш пари. Нема ни во тоа нешто многу пари. Ама бре дете шо правиш ти за пари, работиш нешто во животот? Работам, не паѓам драматично Добро. за пари, ама работам, верувал или не, јас мислев дека регионално меѓународна кариера можат да градат барем во регионов кај нас само пеачки и спортисти Ама успеи ти. и по пат нешто глумци едно друго, Така, евентуално. ама еве може ли и водители. Кај И тебе ти работам успе, како водител на самити, на конференции, Да. на огромни настани кои што се случуваат Со Обединети нации регионално. и така натаму си Не. поврзан со тоа. Да, со Обединети нации, да, бидејќи сум секако нивен алумниста, ама не толку со Обединетите нации колку што работам и со Европски бизнис проекти самити. и така натаму? Не, бизнис самити. Бизнис самити, значи Зборувам другарче Скопјанче. Каде бе? Виде точно Скопјанец. е. Па тоа е. И јас сум со скопска регистрација, така што, дама тоа... Ама си прилепчанет. Овде Битола Скопје не прилепчан исто возат, уживај, никој не знае кај да вози. Само битолчани знаеме кај да возиме. Вака, не знам,
на моменти си велам ми дели комплимент, на моменти не, Сите истото ми го велат, да. а имам битка во себе си, бидејќи јас од самиот чин на раѓање Добро. се водам како скопски жител, никогаш не сум бил прилепски жител, Освен што си роден во ама Прилеп. сум роден и израснат со средно завршување во Прилеп и после сум одселен, ама целиот свој живот сум многу голем локал патриот и исклучиво кажувам дека сум прилепчанет бидејќи и сум. Реално таму Освен сум што роден, кажуваш задоен дека и така си натаму. локал патриот и дека си прилепчанец, што друго правиш за Прилеп? Видиш, тоа е многу добро прашање. Никогаш никој не ме прашал такво прашање, морам да признам дека сум многу задоволен од прашањето. Што друго? Освен промоцијата на градот, како таков, вербално, така е, семејството мое и генерално сите кои што сме членови на семејството, работиме цел живот по полето на културата. Најстарата ликовна колонија во југоисточна Европа, до година славиме 70 годишен јубилеј. Браво, тоа е вистина. Од Прилеп и со многу судни маки во оваа држава каде што културни и уметнички нешта тешко, тоа битолчани вие го знаете. Ејте како? Сега замислете ако во Битола е тешко да функционира културата и уметноста, замислете во Прилеп како би било. И тоа генерално како семејство се трудиме максимално да вложиме напори да го одржуваме на сите можни начини, а од аспект мој, во голем дел од книгите кои што ги имам издадено, меѓу кои што и особено таа за Блаже Конески кога беше 100 годишнината од неговото раѓање, таму најмногу е спомнувано и работено и во секоја можна емисија не пропуштам прилика да кажам од каде сум и зошто. Ето така, значи гледаш, Прилеп треба да види горд на тебе и ти исто така на Прилеп да видиш горд, оти има за шо. Има причина. Ајде, јас сега гледам на две полни комуналец, а лав да ви. Нешто се дешава? Абе хаос е градот, хаос. Добро. Рај да возиш и да снимаш емисија. Не можеш, пошто цело време си на штрек. На штрек си буквално. Ме тераш на кај дијалект одам преако. Абе зборај прилепски. Не, ама проблем. Што прече зборуваш човек? Проблемот е што имам забораено веќе, ама и ко живее во Прилеп, секогаш что ми беше многу меко. Аха, кон ќ ти одеше. Ја како српско ќ да користев. А чекај малце, тоа ќ-то во Прилеп србизам или што е? Во дијалектот. Излези. Напушти го јубаво. Абе прашувам. Значи не констатирав. Ова веќе е навреда. Чекај се таму Крали Марко едно другото, не знам. Тоа Крали Марко е наш. Добро. Тоа што има поврзаности со српската историја, тоа не го земаме предвид ние. Не, тврдоча е во прашање. Не, значи нема врска со српското ќ, така е. Туку е тврдоча во прашање, значи чодам, ќе пијам, ќе лумпувам, ќе се видиме. И од тоа што секогаш им го кажувам, например, на луѓето како куриозитет за дијалектот прилепски, е тоа дека ние немаме њ. Да. Освен во три збора. Во тања. Куња, не, тајна е тоа. Куња, вуња и воња. И воња, да. Значи тие таму каде што има јн, тоа е њ. Таму каде што треба да има њ, ние ставаме јн. Прати оде, прати. Уапа. Преубо. Скокче. Преубо. Ете, така се овде наваму имам уште неколку дузина скокчиња. Преубо. Саке таму не сум во една болница горе плодност. Сполајти. Поминато ми е времето за расплод. Не знам, млад си уште. Има време. Не до година 40-ка, веќе тука е трешхолдот. Таму е трешхолдот? Бајта, не знам. Не знам, бе, и јас познавам. Да не испадниме шовинисти со муабетот, така што... Познавам и постари. Ако, убаво. Да се живи и здрави, со среќа нека име. Да. Кажи ми интересира моментот, пошто си сепак телевизиско дете, ќе те задржам малци на тој момент. Па да, 25 години. Ете така, и јас имам една историја во телевизија која што имам добри искуства, али неславно заврши. Зошто? Претпоставувам кај сите така. Нема врска, не сум јас тема на муабет, ама само правам една компарација што те барам. Само да го исклучувам телефонот пошто ми текна дека нема време да го исклучиш. Така е. Да. Ама секогаш имаме време да си се напиеме белагонка водица. Ова кисела е? Кисела е. Сполајти. Не пиеш кисела? За гласот не. Добро. Обично пијам, ама да е жива и здрава. Белагонка вода. Белагонка битолска. Аман човек, колку води ги произведувате? Сите. Го испивте пелистер. Види го колку снег има. Како да го испиеме,
Дарува вода. Ние не знам езеро како немаме во Битола при толку вода. Покрај многуте други работи, да, не знам. Езеро како немате. Стадион добивте? Да, еве го поминавме покрај него. Аеродром немате уште. Имаме во Логаварди. Кај нас е проблемот што не е комерцијален, туку е приватен и луѓето си имаат приватни авиони по дома и си ги чуваат Логаварди и си летат со нив. А како ние што имаме на Кеконјари спортски аеродром. Ете така, има и овде, само што приватни авиони си. Во прашање. За телевизиската кариера зборуваш. Гледаш водител одма и ќе те врати таму кај што зборавме. Кај мене си извини. Кабе ти кажа во плотност. Не ти се, вака како што возиш, ми иди онај скечон од на времето од Солзи и смеа, значи тоа ми е омилен скеч, леле прејако. Омилен скеч ми е кај што влегува в такси и кај што и вика ќе те носам ни жополе на малини берења, а таја вришти хелп вака преку пенџере. Еве плодно. Прејако. Ти реков, ама ништо нема. Стварно плодно сме донесе. Ама не работи Великдене. Абе како те сегаш работи 2-4 може да не се пораѓа некоја. За Великден безгрешно е зашнувањето. А, да? Не знам. Телевизиска кариера. кариера. Телевизијата ќе одиме кај религијата, уживај. Повели. Шо искуство добија телевизијата и дали неславно заврши кај тебе? Не беше неславно завршувањето, еве, на малку посериозна нота, не беше неславно завршувањето, туку едноставно почувствував дека животниот век, работниот век што го имам во телевизијата е залуден? Не е залуден. Дека ми заврши, знаеш зошто? Бидејќи колку може човек да расте во една иста средина. Опа! Видеш, дроп те направив. Во Аурум ќе се сликам. Не, види. Денеска не ми било пишано вака да бидам. Доста мавто со рачето, чекај, имам друго. Имам и други алишта. Уште ова палеше. Господе Златен, значи не ми било пишано да бидам вака облечен во Аурум. Преска се чисте под што паднав. И сега еве ти еден прилепски муабет специјалки една. Чекај. Не застанувај, вози си ти. Седе ќе ме забриши. Па ќе те забришам, тоа е. Леше, најако. Ние сме фини во прилеп. Дај ми го тоа, ќе ми вчета, сам ќе се забришам. Да си се добришиш, ќе ти дам уште. Овие од Алкавит не се спонзори да ти бидат треба сега. Ајде ги изрекламиравме, дроп се направивме двата, ке рече што правевте ви го. Да не пукниш. Значи, овие од кожани сум си ги купил панталони бе сега. А, зато не вака ти се, со грчко кафе ти се враќа. Преако! Знаеш што е најако? Што Некников снимав пред недела, две снимав емисија во Прилеп и зелка дробевме во југото. И реков уште зелка немам дробено во југото. Епа еве, уште се немаш забришувано. Ама уште се немам и забришувано. Ако ни застани полиција сега, како да им објаснам зошто има влажни марамици на сите страни. И потурено на сите страни. Добро е, тоа е. Не бе добро да забришам. Јас сум домаќин човек, сам живеам, така што крени си ги тие бечвите нагоре да ти бечвите веќе не ги кревам, не се секирај. Ау, мака долу. Па маката едам цело долу го историм. Леле Господе Златен. Тоа е. Значи нема врска, заврши телевизијата и се тоа е. Ексик, тоа е живот. Ова го нема на телевизија. Ама ова е јакото, јакиот моментот е спонтано се. Ајде заврши мислата со телевизија. Има врска, значи бидејќи растењето во еден професионален пат во една кариера, ти оди нели до одреден степен и растиш дури и хиерархиски гледано нагоре. И на пример јас сум стигнал до главен и одговорен уредник на телевизија која што има национална концесија, мислам не концесија, туку национално покритие. И после тоа каде да одиш? И после единствено ти останува тебе да бидеш генерален директор на МТВ. Точно. Ама тоа или собственик на медиум свој. Па и тоа држи вода, исто. И на крајот почнуваш да се заситуваш. Едноставно 25 години, значи точно на 25 години реков дека ќе застанам, затоа што јас влегов на телевизија на 11 години. Кој беше детенце. И од 11 години водев дневна емисија, секој ден детска по половина час. И престанав да водам во 2023-та. Што би му се рекло, колку години сум имал тогаш? О, сега математика ме најде. Пред 3 најде. години, 36, 25 години точно. Так. Ама те јади дека е валкано, така? Шо, не, ме јади дека те потури фични, ќе да ти направам. А бре, уживај, па ти ќе се преслечам в гаража долу во Молон.
Имам. А ливца или да ти носам од дома? Не бе, од вчера сум дојден, имам. Па добро, Не, че ми ние не идиме со еднијалиште од Прилеп. А веќе ти ги сперам. Овие великденски ве, тоа е. Нови Чекај се, купени. Да се искупам малце, морам да станам. Зашо? Аби се види. Ќе ти дарувам еден третман во Ива Бјути. Морам да се олаваш. О, чекај, не можам да се смеам. Не се све. Мора го сакативме дојде. Ме потури, паднав, си степав. Ете така, да си направиш едно третман. Може. Зашто можам да го Па користам? имаш масажа, имаш третман на лице, има солариум, Јаш водителските има... праша за да ги доизрекламираш. Абе, тоа нормално, тоа си знаеш како треба. Ама знаат 100 пати ги имам повторено и што имам вака да речам верна публика, знаат се. Прејако. Може. Веќе години се рекламираме со има. Може. Ама кучиња чуваш бе? Имам куче. Како се вика? Не, извини. Кучето е од мајка ми, Маша, а јас дома чувам рептил. Али Добро. тоа е друга тема на За моја. рептил немам храна, имам за Маша. За Маша може храна да И имаш. моето куче се вика Маша иначе. Стварно? Да. Што сорта? Балтазер. А ова е пањол бретон. Ето. Смеам да го отворам? Го отвори, Или го вака отвори. да го дам на мајка ми? Вака ајде дека биде спакувано. Ајде. Иначе ќе скиниш, не за нешто. Дам го друго. потуриш ми за друго. Не го клави долу во потуреното, дај ваму назад. Тој ива кај го кладе во потуреното. Ебе го до мене си е кладов, овде да ми го потуриш и то. Не, шо е долу? Не ижам да знам, не гледам. Чекај да видиме, само камерата дали може да регистрира долу. Еве шо е долу. Преубо. Многу убаво. Добро, такавме сериозна тема да отвориме, ама не ни оди некако со сериозните теми. Е, па сакаш ти за религија да зборуваш и гледаш одма казна. И одма казна, не бе јас ти рекол за Кармата религија, така па, функционира. Верник си? Не, Зошто? агностик сум. Што значи тоа? Тоа значи дека не ги заморувам луѓето со бидејќи ако кажам дека сум атеист, тоа значи дека верувам во непостоењето. Добро. Што значи дека треба да се расправам со луѓето од аспект на тоа да ги убедувам дека не постои. Добро. Агностикот едноставно Ти е лабаво. Не, едноставно ниту јас те убедувам дека не постои, ниту сакам ти да ме убедуваш дека Дека постои. постои, јасно. Тоа си е твое, терај си, немам никаков проблем, уживам, сакам, дури на моменти ми е жал, например, за себе си, кога гледам луѓето дека имаат можност каде да си ги искупуваат гревовите на некаков начин, дека јас тоа, например, природно не ми доаѓа да го правам. Јасно. А од мал си бил неверник или после нешто се смена? Не, одмал. Од мал не ќеше в црква не одиш како ти одиш? Јас сум, кога и да патувам и каде и да одам, например, одам во верски храмови, не само цркви. Значи го почитуваш храмот. Да. А Одам во- институционално црква? Институционална организација на религија мене ми е од секогаш проблематична тема. Значи, религијата е многу интимна работа, не може институционално да те организира некој. Добро, да. И тоа за мене е дискутабилно, но, например, верските храмови ми се фасцинантни од секогаш од аспект на архитектура и уметност. Бидејќи сум растен во семејство на историчари на уметност и археолози, немам верски храм што не ми е посетен, барем кај нас, Добро. ама и во странство обавезно одам. Во Грузија кога бев студента, само што дадов отказ од телевизија и реков завршувам, следниот ден заминав во Грузија 2 недели. Не беше eat, pray, love патување, ама така беше повеќе да се видам себе си до каде сум. И во Грузија има прекрасни верски храмови кои што се ставени на заштита на УНЕСКО на културно наследство и сите ги посетив. Така што Да. Немаш доживеано нешто со, ајде во наводниците кажам, надприродни сили, чудни појави во животот? секогаш сум барал објаснување, име за тие што не барам објаснување, види, јас сум спиритуален, значи духовност имам. Само што не сакам да се класифицирам себе си припаѓајки на организирана институционализирана религија. Така. Сакаш да си веруваш во оно што тебе ти одговара. Да речеме. На крајот од денот, ајде така, речеме. да направиме некој заклучок. Да речеме. Да. Шо во животот, знам дека многу работи си направил, во многу нешта си учествувал, си постигнал значителни успеси и така натаму. Благодарам. Шо е нешто што дете така ти останало како неостварено, кое што не можеш да го достигнеш на некој начин? Тешко ти оди. Искрено, најголемата, можеби дури не болка, ама таговност, да речеме, што ја чувствувам, е за тоа што никогаш не најдов
соодветна поддршка од каква и да е форма, дали е тоа од менаџерска, уредувачка или донаторско-спонзорска, или сите заедно за правење на шоу емисија. Во државата кај Да, нас? затоа што ние шоу немаме. Така. Ова иронично беше смењето. Знам. Имено. Јас не можам да се смислам, се трудам да не се смеам. Да. Сега во аптека кога ги купував работиве со кои што влегов, ми викам не можам да се смеам, рече, да не те искарам дека вака мрко ме гледаш. Значи не може. Ама не, ти очекуваше да добиеш поддршка од некој во државата кај нас? Не од државата. Не барам од државата. Општо. Зборуваме на пример и од уредувачки карактер. Так. И тие кои што ја уредуваат програмата, програмските продуценти и уредници. Зборуваме и од менаџерски аспект. Зборуваме дури и од аспект на компании и фирми Добро. кои што би дале. Значи јас не зборувам да си правиме емисииче каде што ќе си викам Гостинчиња. истите гости ќе ги вртам јас годишно Да. за во зависност од сезоната и ќе правиме мангал муабет. Не, правиме муабет за шоу кое што Ова ме бендиса што го кажа, оти досега 4 сезони во југото немам повторена гостина. тоа е прекрасно. Ето така. И алал да ти е за тоа. И тоа е да знаеш многу ретко. Особено за локална емисија која Што се велиш дека е локално југото? Не, југото е интернационале, такви реклами за југо во Америка какви што имало кога го продавале, не постојат на ниеден свет. Ај се во коментар да пишете од кој град гледате за да видиме дали сме локални. Прејако. Ово живо сме? Не, Ке пукнам. Јас сум навикнат во живо. не сме во живо. Не можам, Немој да си сечал после ова што се Ништо не истори. сечам, one take оди, one па take добро, оди. добро. Тоа што се случува, тоа е во југото. Тоа е. Што е кажано, кажано е. Нема назад. Муабетот ми е да имаш шоу, не мора да измислуваме ништо, но се е измислено. Да, само да се Само земаме имплементира, модел да. кој што ќе го имплементираме менталитетски кај нас. Точно. Значи правиме муабет шоу кое што има еден или двајца водители, се едно, кое што има музика, кое што има публика во живо и кое што има гости со спремни нели сценарија, прашања, Ова ме емисија потсеќа што на се Жаре работи. еден на еден. Жаре има нешто што навидум го прави на таа насока и тој е единствен човек што се труди во таа насока, упорно и со главата Години в цвит назад, удира, дури и кога нема да речеме одредена поддршка рекламна, удира со главата в зид за да ја одржи. И секоја чест за тоа. Да. Тоа е многу ретко кај нас. Ете така. И значи ова сакаш да кажеш дека имаш желба за некоја емисија? Молам? Во најава имаш желба за емисија некоја или најавуваш некоја емисија? Не најавувам ништо. Че веќе ме чукни. Ова ти е свирката? Да. Ти свирев пред на месец. Вака Епа, бе. Ма тоа е малце така манијакално. Да, шмекерско, извини, подобар Ајде, збор е ајде. шмекерско. Манијакалното. Не знам која историја имаш зад себе за вакви зборови што користиш, ама добро. Прилепчанец сум. Што мислиш, каква историја имам? Не знам, манијаци сакаш да кажеш дека има во Не, прилеп. боже, пази, има сегде манијаци за жал. Не знам, да немаш некои чудни моменти. Не, нашиот начин на комуникација како прилепчани е малце отворен. поотворен, Да, јасно. за разлика од вашиот овде што е Битолскиот? позатворен. Мислиш? Па така вие позавиени сте. Како тоа позави? Глумите уште така фини на ниво. Демек не сме. Не сте, ама се трудите повеќе. Абе тоа е добро. Сепак културен град е Битола. Епа ние не се трудиме. Па знам, ние се што ќе ги дојде тоа. Ама ако, затоа се јаки прилепчени, смешни се. Фала ти. Кој ќе ода да јада, кој ќе босо бојциве. Нешто, босо бојциве. Бособојците. Бособојците. А ти дали знаеш во кој град во Македонија има најмногу сида? Не. Во Кичево. Страв ми е од оваа шега. Мислам дека ќе треба да разговараме за етиката на муабетот, ама ајде продолжи. Абе добро како најава, знаеш зашто има во Кичево најмногу? Оти сида од работа, сида од на пазар. Еле господе, јазична е шегата, ќе пукнам. Ајде зборни ми за сида малку. Ќе пукнам. За сида или за хив? За и двете, ајде. Пошто тоа е веќе едукативно. Ајде, сакам да за двете работи. Што мислиш на таа тема? Колку во Македонија се збора на таа тема? Колку луѓето се заштитени? Да ја спомним ЛГБТ популацијата, кај Види, што може ние- најдоминантен е тој вирус. Ние тоа е веќе дискутабилно во денешно време во однос на статистиките, ама ние за жал откако значи Македонија беше една од најпозаштитените држави од аспект на тоа, од аспект на контрола на ширењето на ХИВ? на бројката на лица кои што живеат со ХИВ. Сида е веќе друга Форма. димензија, да. И имавме контрола поради глобалниот фонд кој што со години постоеше кај нас и голем дел од средствата за
третирање и за превенција, например, ги огромни пари се дава. Глобалниот фонд пред многу години, сега веќе многу години, си замина од Македонија и тогаш не беше брзински преземена реакција од страна на властите, особено на ресорните министерства, но подосна некако со силни напори од невладиниот сектор и слично и од заедницата се направи. И ние сме можеби едни од ретките држави кои што има исклучително успешни невладини организации кои работат на ова поле на превенција и статистиката што ја држиме е многу добра во однос на многу држави во регионот. Така што ние на тоа поле сме на завидно ниво. Никогаш не сме да се престане, никогаш не сме да се застане во однос на таа работа, но едноставно треба да се продолжи со тоа и да се вложуваат пари чисто заради населението. Така, познаваш луѓе кои што имаат активен вирус? И Да. Или што би терапија? се рекло правилно кажано, кои што живеат со ХИВ. Кои што Што живеат примаат со ХИВ. терапија, Ето така е точно. Што примаат терапија, што си има... Страшно е да се дружиш со нив? Боже, пази не. Како Не. освен преку сексуални односи, како се пренесува вирус? Значи, види, Нема, значи. вирусот има, не, преку сексуални односи се Некој вели во пренесува. зборањето со плукање. Абе, нема проблем, еве сега одма, то така ли се пренесува, да е с краја далеко? Како Не. короната што не плашеа. Значи, ХИВ-от се пренесува или на лице кое што живее со ХИВ и кое што може преку отворена рана на друго лице со отворена рана или не знам што, ма тоа се многу мали веројатности. Животот е многу нормален, многу секојдневен, се разбира со земање на редовна терапија како секоја друга здравствена состојба со Како која ти што што живеат. привете и бупрофенов да е слично, Бруфен, серапептазе и крем за болки. да не зеде препс нешто. Не, тоа строго се зема во клиника. Во клиниката? Да. Не знам да се. Тоа е строго контролирана комуникација и си го препишува доктор, се оди на клиника, барем кај нас е тоа и тоа е еден дел од политиките на државата. Точно. И тој да се слушни за луѓето да бидат Да. малку поедуцирани. И Не, многу тоа ми е- што отвараме темата. Значи, тоа е буквално терапија. Да. Значи, како луѓе кои што имаат диабет, висок притисок или слично, холестерол, и редовна терапија се зема. Ништо страшно. Ете така. Огнен, мислам дека убаво си ви направивме муавет вака на одредени теми, со тебе Супер. може да се збора и многу подолго и на Култура, подлабоки. религија и секс. Многу убаво. Кажи, што треба поќе? Не, Вака ништо. кој ќе клеме сума сумарум, тоа е нашиот живот. Се се тоа задоволство на човекот. Ете така. Гледаш Така е. како е заокружи висијата? Прекрасно. Прекрасно. А сега ќе треба, ако ме видите в гаража во Сега близ, стори ќе снимам, кај што се пресоблеквам. ве молам ако ме видите да не ми Во се југото ќе смеете. се пресоблече. Овај е крив. Ајде на порака за крај за гледачите, секогаш сакам така од убај луѓе да слушнам една уба порака за крај. Пораката за крај би била дека без разлика на сите премрежија или сите опасности кои што човек ги чувствува во аспект на секојдневното живење и мисли дека му се закана за неговото живење, не треба да ги гледа така. Значи, умот треба да го отвориме, треба да разговараме и најлесно ќе се разбереме само со размена на искуство и разговор. Ете, ова ти е добро. Затоа што ние може да прифатиме нешто, но ако не го разбираме, тогаш не сме постигнале ништо за општото добро на сите нас како колектив. Одлично. Thank you very much. Мислам дека убаво се Благодарам. поминавме во југото. Не знам ти. Преубо. Преубаво си поминав? Преубаво. Освен што те потурив, нема проблем. Нема врска, тоа што паднав преска се Нема искрпив. врска. Нема Се убаво да врска. си поминиш Да сме во живи и здрави, фала ти. Ние да си влеземе в гаража и... Опа. Не мора да влегуваш гаража, може и Абе, застани. како ќе паркирам? И ти ќе идиш. Што да правам? Ами што ќе правиш сабота, великденски? Ќе те гледам што ќе Велика правиш, да. сабота. Не ќе пиеме едно кафе во Аурум. Ако да Ова пиеш, си го историв од Микел. така е. Ете така, луѓе, одете кај што оди Огнен, пиете кафе од Микел, одете во Аурум, фајте во Ива Бјути, купајте му на кучињата од 5+ и на мачињата и гледајте Југо. Убава Прилепсково Паркирате кафе. на паркинг, каже, а? Грчко Прилепско битолско. Не, Прилепско, Ето со банана Прилепско. Со банана. По бананите си. Ајде, чао, чао.